Нексус Компани, друштвото за производство, трговија и угостителство, го доби преку јавно-приватно партнерство објектот на Офицерски дом во Велес со највисока понудена цена. Договорот воедно предвидува реконструкција, ревитализација, оперирање, управување и одржување на Офицерскиот дом, соопшти на денешната пресконференција градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски. Имено вчера заврши доделувањето на договор за воспоставување на јавно-приватно партнерство за реконструкција, ревитализација, оперирање, управување и одржување на Офицерски дом Велес. На јавното наддавање учествуваат три фирми со валидни документи. Минималниот чекор за наддавање беше 5000 денари. Се траеше од 11 часот до 11 часот и 54 минути. Ве известувам дека победник со највисока понудена цена е Друштвото за производство, трговија и услуги Нексус Компани, друштво со ограничена одговорност на едно лице од Велес, со вкупно понудена највисока цена од 5 440 000 денари без ДДВ на годишно ниво. Претворено во евра, износот е 88 455,30 евра без ДДВ на годишно ниво, или месечниот надоместок за општината би бил 7371,30 евра месечно без ДДВ. Коцевски вели дека согласно Законот за јавно-приватно партнерство и концесии е должен да му предложи на Советот на општина Велес да донесе одлука за изборот на најповолна понуда, најдоцна во рок од 30 дена. Веднаш по донесувањето на одлуката на Советот, победникот е должен да уплати средства на буџетот на општина Велес, така што со тоа завршува овој оглас. На јавниот повик учествувале уште две други компании од Велес, Романтик Хотели и ЦИГ Груп, соопшти на денешната пресконференција градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски.